Во понеделничкото интервју на Точка ТВ ви носиме еден многу забавен лик кој што го гледате на малите екрани на телевизија Телма секое утро. Водителот Марко Марк кој што ни носи многу интересни приказни. Бидете со нас. Марко, важиш за еден од можеби најпозитивните водители овде кај нас. Целта е постигната. Обострана е. Фала ти. Кажи ми, од каде целата таа енергија? Како успеваш секое утро да се појавиш на малите екрани и да си полн со позитива? Мора да знаеме дека секогаш ќе има плюс и минус и сите сме со различна животна приказна, меѓутоа нема ништо хубаво кога ќе си кажете кога супер сме, ќе биде добро, ќе му направиме некому денеска денот да биде добар, ќе ги прегрнам сите оние кои што ќе ги сретнам како што можеме, дека ја подадам рака во ова состојба на пандемија, ќе му да пратам бакнеш и ќе биде добар денот. И така го започнувам. Не дека не се дека некогаш не сакам да бидам најголемиот интроверт на светот и да се скупчам под кебе и некогаш да вриснам силно. Сите ги имаме тие моменти. Ама ќе се потсетам и ќе речам најдлабоко. Ќе бидам наблюдувачот на мислата. Ќе имам позитивна мисла. Тоа некако ми е, секојдневие кој што си го практикувам години назад. Навистина би бил светов поубаво место за живење ако сите размислуваме вака, вклучително и јас се разбира. Мислам дека можеме да се потикнеме и сите размислуваме, меѓутоа некогаш знае тој као. Полесно е да бидеме нервозни и да се испокараме и да го тргнеме денот на лева нога, да речеме дека сме станали. За жал. Еве да не те прекинам со дигресија. Ме потикнуваш сега со нели разговорот. Јас имам една метафора чисто за животот. Имаме ножот. И ножот може да послужи како предмет за жал брутално некого да повредиме, ама ножот може да го послужиме и да исецкаме на добра салата или да намачкаме на добра торта. Тоа и со животот. Можеме да одлучиме да биде добро и може да биде лошо. Значи, ќе му дадеме фокус да не плачеме, да не кукаме, да не осудуваме, затоа што секој од нас има некаква животна приказна. Ако јас влезам сега во твоите чебли и те гледам дека си нервозна, ќе гледам да бидам наблюдувачот на мојата мисла, ќе речам не, Цеци има некој проблем денес. Има зашто е тоа така. Така, да бидеме во служба на другиот. Секогаш треба да ме во служба на другиот. Пред да продолжиме целата приказна, морам да те прашам за твоето име. Марко Марк, многу специфично. Веројатно многу често те прашуваат дали тоа ти е надимак, дали ти е тоа уметничко име или ти е всушност презиме. Ми ја раскажа приказната позади камерите, меѓутоа сакам и на публиката на Точка да ја раскажеш. Нема да пречам ако направам вака. Не слободно. Се чувствам многу убаво и комотно. Ти кажав дека фантастична енергија имате вие. Прекрасни сте. Поздрав до Точка. Да, и после рече си 2 децени работа и од мојата прва аудиција во македонската радио и телевизија, ден денес кажам, бидејќи некогаш често луѓето нели ве знаат можеби како некој човек таму или некој детуле кога некогаш се појави на некаква сцена. И секогаш им било енигма што е сега и водителиве или да речеме луѓето кои што се појавуваат како репортери, почнаа со псевдоними или стејџ имиња. И јас секогаш велам дека има многу убава историја. И ти благодарам што ја потикневе и може некој нели кој до сега кој што не знал, кусеве ќе го запознаеме за историјатот. Мојот дедо од мојата таткова страна бил основоположник на албанскиот театар во Македонија. Со една група ентузијасти во тој период кога нели во зародиш била целата приказна за да се креира албанска сцена и мојот дедо е прилично има или да речем мојот татко фамилиарно стебло или family tree кој што е така со полн диверзитет, така што мојот дедо има прилично процент доста, нели да речеме, ти албански корени, хрватски. Колку што имав прилика да истражим и со мојата внука, за еден нејзин проект пред неколку години, така некако и во прашање со мојот татко и сфативме дека имаме нешто со некои конекции со Италија и така натаму, меѓутоа тоа е приказната. 2 месеци пред да се породи мојата мајка, името требало да биде Марио, колку што знам, меѓутоа во последен момент рекол татко и мајка ми се договориле Марко, ќе биде специфично, ќе биде интересно. Баш специфично. Со гордост го носам да речам неговото име презиме и мислам дека сме единствените. Тој и јас кои што сме се бавеле некако со можеби вака уметност која што била да речам за поголема маса на народ и публика. Сега се вратиме на твојата работа. Работиш како водител во Телма, во утринската и работиш на радио, меѓутоа нешто многу специфично во твојата работа е тоа што водите емисија од 5 часа. Да. Како го издржуваш темпото и колку време всушност во текот на денот посветуваш за да се подготвиш за наредната емисија? Овие речиси 5 часа програма некогаш не ги забележувам бидејќи се е динамика и како една вистина машинерија голема сме и наслутивме на самиот почеток дека ќе биде добро бидејќи знам какви беа реакциите кога се укина утринската за жал. Да, тоа сега да го кажам. Да. И се сеќам раководителите од Телма,
тука се секој Мак Петров да не споменам, едноставно бара да се врати утринската. И многу бев среќен, иако бев на чекор до откажување, искрено да бидам. Меѓутоа се собра тимот и мора да признам дека не ги забележувам сега тие можеби 4,5 часа, некогаш на крајот од седмицата издишеш. Викаш дали завршим стварно, заврши ли? Издишеш, бидејќи знаеш дека работата со луѓе си изискува многу енергија или се троши. Енергија, меѓутоа знаеш дека си потикнал фини вибрации, публиката е задоволна, одма ги имаме реакциите, така што се надам дека можеби во иднина да бидат и 3 часа ќе се фокусираме, не знам како ќе биде во иднина, меѓутоа да бидат повторно добри скоцкани, тие естетски за да публиката ужива. Така што ги забележам некогаш, меѓутоа заборам бидејќи на крајот од денот си едам направивме добра работа денес, насмеавме, подаривме некому нешто, пред се насмевка и премногу љубов, што е повеќе од тоа. Така. И ти си новинар и знаеш дека секогаш од оваа страна публиката интересира што се случува зад камерите. Што се случува зад камерите во Телма? Анекдоти колку сакаш. Некоја од еве денешното можеби снимање нешто. Не можам да кажам дека има толку многу комични моменти колку што има во моментот убава енергија и тоа предизвикува насмевка. Да речеме сега последен момент ќе ја поздравам Ивана, новата колешка, тете наскоро ќе ни се вратили по нејзиното породилно отсуство. Ивана 13 години беше на еден од нашите локални медиуми, поточно во Алфа телевизија. И само што дојде, тоа се случува кај многу луѓе кои што некогаш транзитираат и се трансформираат во... Ја поздрави утринската на Алфа. Ја поздрави утринската на Алфа, но тоа беше толку тоа така во една прекрасна атмосфера, 4,5 часа, толку ни беше убаво и Ивана вели: "Ви благодарам, тоа беше се гледам утре на Алфа" и јас не можев да издржам. Верувај ми дека ќе се изредам бака народски, плукнав од што се изнасмеа. Мислам дека целата устна шиплина се испразни со те плунки само што се насмеа. Мислам има такви ситуации. А добро, било симпатично, сте се извадиле од специја. Да. Мислам луѓето од нашите утрински пријатели што не гледаат знаат дека тоа се случува во моментот. Така е. Знам дека од еднаш пиша, ни го направивте денот дури на крај. Така што се случуваат такви моменти и секогаш ќе има и ги очекуваме баш онака со отворено срце и раце. А и зашто би ставале маски? Тоа е нешто што кога јас ќе се забележам некогаш цеце пред да речеме неколку години, кога не рациото и свеста било поинако и кај мене кај сите, нели кога ќе се случи тоа чук и гледам што гледам таму, кој сум ја тој аватар, нешто сум се облекол, па сега сакам да бидам најпонизен кревок, а да бидам доследен на мојата работа. Така. Ама жива материја сме. Често ми се има случајно, многу почесто сега кога целиот багаж некако гледам и се обидам да го трнам од себе. Значи ако имам во моментот емоција на плачење, ќе плачам пред публиката. Така. Зашто да не? Ако мора да биде искрено. Да ти кажав еве сега на приказна зад камерите, знаеш како ми дојде сега за една гостинка која што беше и ми е таа сподели таа приказна и едноставно емпатично имате во вас емоции, искажете ги. Немој да бидете ригидни, непопустливи сега да бидеме ние тука некои луѓе кои што сме на камера, па нешто сега ќе глумиме и нема ние да покажеме. Јас постојано го велам тоа дека треба да бидеме оригинални, треба да бидеме тоа што сме, затоа што публиката го познава тоа на крај. Не смееме да бидеме актери како што ги имаме нашите почитувани уметници на театарската сцена кога треба да бидат нечија односно да бидат нечи карактер или профил да глумат. Тука од нив се бара. Од нас се бара само да бидеме модератори и пренесувачи на информацијата. Така. Пред самиот крај би те прашала како започнува твојата водителска приказна и каква порака би ми испратил на сите читатели и гледачи на Точка кои што започнуваат своја кариера во моментот. Се случува 2005-2006, иако некогаш на многу млади нозе, кога се доселивме веќе со моите од Хрватска во Скопје, почна да се појавам во некои тие од наше мало сериички така натаму. Секогаш сум бил некако пред камера, меѓутоа бев многу прагматичен, имав чиста и јасна визија и прилично можам да кажам се да не си доделувам апетити сам на себе да приватизирам работа, меѓутоа знам да бидам агилен, доста да се адаптирам лесно во средина. Знае дека ќе бидам еден ден аниматор некако. И тоа се случи. Меѓутоа професионално 2006 тоа беше веројатно само што се запишав брев бруцеш на универзитетот Кирил Методин или одсек новинарство и некоја продуцентка беше од македонска телевизија, имаше новогодишно дрво тука во холот на факултетот и јас закачав некаква честитка со желба и таа ми вели: "Дечко, дојди малку. Интересен си ми, динамичен си, сладок си ми вика." А ти само ставаше честитка на дрво. Ми вика: "Има аудиции вика во македонска телевизија, ти препорачувам. Има вика
кај тебе многу нешто интересно да биде да успее. Јас нема теоретски шанси, секогаш го сакав радиото, ама телевизијата некако бев тука ригиден. Некако сакав телевизија да гледам, да. Од оваа перспектива. Од оваа перспектива. И така влегов на тие аудиции, Розета Арсова да ја поздравам секако и таа екипа која се доаени на презентерството и спикерството кај нас. И тие ме подготвуваа, а јас требаше првично да бидам презентер на вести. Меѓутоа сите знаевме дека тоа нема да се случи, прво затоа што не сакам да се контаминирам душичката. Честни случаи си кои што работа таа работа, меѓутоа јас познавајќи се немаше да бидам искрен, апропо муабетот. И реков не, и знам дека веднаш ме префрлија во тие утрински звон, нели стандардната програма тогаш. И така детска Евровизија, така се започна работата. Па потоа се префрлив, имаше аудиции на Сити радио, па таму влегов и тука почнуваат, нели речеме, тие мали транзиции, проекти, нели следствено сето тоа се стоеше да речеме дека јас ќе си видам доследна оваа работа, не дека може утре нема да се случи да излезам од комфортна зона, меѓутоа ќе наоѓам предидик додека можам и ќе бидам тука за тимот во моментот, ама ќе бидам тука колку можам да пренесам насмев кај љубов. Од денешна перспектива сигурно ќе си го кажам тој под 30 години живи здрави само, дека Марко се ќе биде во ред. Верувај во себе, вистина треба да се веруваме во себе. Понекогаш сите сме со различна животна приказна, можеби немаме неопходната поддршка која што треба. Меѓутоа, немој да дозволите да влезете во калапот на општеството, во тие класери, класификации некакви кои што ги определило самото општество или тој Homo sapiens, едноставно излезете од било која комфортна зона и бидете автентични, дадете го максимумот од себе секој ден, бидејќи секој ден е, пак ќе кажам, нов свет и на крајот од денот, како беше таа една убава реченица, бидете автентични, бидејќи сите други се веќе зафатени. Бидете вие, вистинскиот вие. Секогаш ќе биде на крајот исходот позитивен. Многу е разговор, ти благодарам многу за гостувањето во точката. Смеам да направам нешто, сега ми текна на овој разговор, не знам дали ви е естетикава на видеото, меѓутоа еве вака сега следете ме со камерата, бидејќи го сакам ова секогаш, бидејќи знаеш како? Ќе кажат, луѓето ќе заборават некогаш што сте кажале, луѓето ќе заборават некогаш па и што сте направиле, меѓутоа никогаш нема да заборават како се чувствувале во ваше присуство. Така што ви благодарам, ми беше преубаво. За мене најбавиот подарок е добро музичко парче. Сега сум колекционер на винил плочи, се обидувам да бидам добар. Меѓутоа нема побав подарок од Четиво. Така што е еден поздрав за тебе за подарок. Да. Од наши македонски автори кои што многу сакам да им ја подадеме таа рака и да бидеме. Може да го покажем. Да. Ова е македонска авторка од веќе ги поздраваме нели нашите издавачки куќи кои што едноставно поддржуваат македонски автори. Имав неодамна прилика да ја запознам Верица Митева и благодарам многу. Една убава велат женска приказна. Љубов во читањето, да уживаш со овој букмаркс токму од мене за читателите на точка. Не заборавајте да читате, има и поддршка на македонските автори, нели? Така е. Ти благодарам уште еднаш. И вам.